Одлуката дали ќе го бојкотираат референдумот граѓаните ќе ја донесат сами, наше е само да ги информираме за опасностите кои произлегуваат од капитуланскиот договор на Зоран Заев со Грција, вели лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски во интервју за српскиот весник Политика. Тој вели дека граѓаните се доволно зрели за да знаат дали нивното наследство и наследството на нивните предци вреди 100 евра, како што смета Заев дека треба да биде наградата на приватните бизнисмени за сите кои ќе одлучат да гласаат. Доколку договорот со Грција е добар за Македонија, и ако премиерот Зоран Заев е чесен и ужива поддршка, немаше да има потреба од помош од странски државници, ниту би водел валка на кампања полна со невистини, изјави Мицковски. Ние принципиелно сакавме да ја помогнеме на владата да преговара. Не исклучија на самиот почеток. Се информиравме преку медиумите и го слушавме Заев како се заколна во предците и во децата дека нема да ја прифати промената на уставот. После тоа не убедуваше дека исклучиво ќе го прифати решението и Линденска Македонија, иако му укажувавме да не брза. На крајот му укажавме дека референдумското прашање треба да биде недвосмислено и во согласно со Уставот, но повторно не изигнорира. Затоа нашиот став е дека ВМРО-ДПМНЕ нема да биде дел од хаосот што го создава Заев. Мицковски истакна дека сите се против Заев затоа што е неспособен да спроведе политика која ќе го подобри стандардот на граѓаните. Дали тука има некое странско влијание, со сигурност не може да каже, вели Мицковски. Мнозинството граѓани и јас се определуваме за ЕУ и НАТО, но не се согласуваме со капитуланскиот договор, додава Мицковски. Преспанскиот договор ја обезличи и ја избриша Република Македонија. Го менуваме уставното име и уставниот идентитет. Формираме комисии кои ќе напишат нова историја, традиција и култура со бришење на постојните. Овој договор е најдобар само за Грција. Заев сега ги крие уставните аманмани од народот. Зошто би го правил тоа ако се добри? Или се издаде кога изјави дека граѓаните непријатно ќе се изненадат ако аманманите се објават сега? На крајот на интервјуто Мицковски кажа дека неговата лична одлука за референдумот граѓаните ќе ја видат на 30 септември.